Секој тест ни помага да останеме заедно, како семејство, како пријатели, како работници, како заедница. Ако имате симптоми, тестирајте се. Дури и ако сте се тестирале порано. Тестирањето е бесплатно за сите и ни помага да останеме заедно. За информации на македонски или друг јазик, видете на coronavirus.vic.gov.au/translations. Authorized by the Victorian Government, Melbourne.